Народната кујна работи 24/7, ќе кажам, зашто? Затоа што активностите остануваат секојдневни, немаше воопшто престанок, доколку имавме неколку корисници кои се откажа или има некои други обврски, тоа се запослени, излегува од категоризацијата на социјални случаи и истите тие се заменети со наредните кои беа на резервната листа. Во овој момент, како и претходните, моментално обслужуваме 100 семејства. Колку имате на резервна листа? На резервната листа во моментот не сум сигурен, но беа околу 20 семејства. Тоа се екстремно ранливи категории граѓани. Сите ли се од општина Куманово или гравитираат од соседните општини? Значи, нашиот повик, како и цела наша програма, е само за граѓаните на општина Куманово. Точно така дека имавме и неколку апликации од општина Липково и од општина Старо Накоричане, кои за жал не можат да влезат во нашава програма, затоа што програмата е само за граѓани од општина Куманово. Но и на тие луѓе им излегуваме во пресред заедно со Црвениот крст и со неколку организации кои работат на оваа тематика со носење некогаш хуманитарна помош во домашни услови. Така гледаме секогаш да излеземе во пресред на сите наши граѓани, бидејќи оваа категорија на луѓе е најранлива, верувајте, и се надеваме дека следната година веќе разговаравме со градоначалникот, планираме да ги зголемиме квотите, бројките се зависно од колку финансиски средства и колку голем буџет ќе имаме. Колку сега одвојува општина Куманово 2025 за народна кујна? 6,5 милиони денари. Во однос на бројот, тоа станува збор за 100 семејства или за 100 лица? 100 лица, вклучувајќи во семејство. Во едно семејство може да има 2, 3, 4, 5 лица. Каква храна се готви? Секој ден имаат различна храна, имаат мени за секоја недела, доколку бараат сува храна, некои не се во можност секој ден да доаѓаат. Интернатот им излегува во пресред, им даваат сува храна за неколку дена доколку има потреби. И сами знаете дека временските услови сега се екстремно топли, така да се зависли, ти имаат фактички еден договор меѓу нив и интернатот и презадоволни се, затоа што тие им излегуваат надвор од договорот во пресрет на нив да бидат сите среќни и сите исполнети, тоест да имаат барем еден оброк.